Zajednica se posebni potrebuje, računamo donacija za poliklinika Đurče Petrovina i ovo je novi 14 rampina, druga tema za Ministarstvo za kulture. Ja primite donacija. Благодарам. Со среќа да и фала на подршката. Само, мораме да се подржиме за овој работи. Благодарам. Благодарност до организацијата SOS Balkan Media, која што по втор пат излегува во пресред и донира по димензија направени пристапни рампи за лицата со специјални потреби, овој пат за поликлиниката во Ѓорче Петров. Со ова значено се олеснува пристапот на овие лица до здравствената установа, како што веќе најави од организацијата, ќе продолжат и понатаму и во следниот период ќе се донираат уште 14 вакви пристапни рампи за Министерството за култура. Искрено се надам дека и со Министерството за здравство ќе продолжиме соработката. За Министерството за здравство стоиме отворени, сакаме да донесеме на лицата со посебни потреби. Благодарност и до вас, како Министерството за здравство, што излегвате во пресе за многу работи, нарочито во делот на лицата со посебни потреби, бидејќи еден од ретките министри кои се зафати со решавање на проблемите на тие, на таа категорија на лица, како и на лица за соредски болести, и благодарам ви на организацијата. Одржувањето на граѓани за некоја застапеност на лица со посебни потреби во медиумите, увеќе втора ова е донација од Бакови, пристапни рампи за лица со посебни потреби. Ова донација е наменета за клинички центар Ѓорче Петров, поликлиника Ѓорче Петров, направена по сите стандарди светски. На тој начин ќе олесниме во голема мерка пристап на имунизираните лица до здравствената установа. Меѓутоа, најавам наредниот период, наредната недела, почнуваме со донација за Министерство за култура на нивно барање, 14 пристапни рампи. Меѓутоа, ќе следиме трендот и на другите општини и на другите институции кои што имат ваква потреба. Голема благодарност до фирмите Екошпар, Руски Транс, кои претерано во изминатиот период не пратат со своји активности во врска со овие донации за лицата со посебни потреби. Отпат Охрид, господин Любчо, господин Душко Новец, Велјановски Новел, Охридски бисер Филеви, Михајло Филев, кои се наши во традиционални партнери во изработка на некои хумани нешта со што ќе олеснеме во значителен број пристап на имунизираните лица. Во изминатиот период имавме една донација по голема вредност. Ова е 3.500 евра моменталната вредност. Милиатата донација кој дава на општина Охрид, за жал, но денеска гледа свидетели сме дека истата општина иако требала како што општо одговорна општина да ги намести истите, не се наместени. Нарочито пристапните рампи за децата во школата Свети Климент, кај што имаме паралелки за лица со хендикеп, за деца со хендикеп. И уште еднаш благодарам за Министерството за здравство Венко Филипче, министерот кој секогаш наоѓа сенс за оваа ранлива категорија група на граѓани. Благодарам.